Завршена е новата енергетско ефикасна фасада на Средното општинско училиште „Перо Наков“ и извршена е комплетна замена на старите прозорци со нови ПВЦ прозорци, информираше градоначалникот на општина Куманово Максим Димитриевски. Го враќаме сјајот на училиштата во Куманово. Оваа година во истото училиште направивме партерно уредување и поставивме нова ограда на училишниот двор. Набавивме нови 200 столчиња и 100 клупи, како и 97 компјутери и седум смарт табли за опремување и модернизација на кабинетите по информатика во матичниот и дисперзираниот објект на училиштето и поставивме нов систем за греење во спортската сала, рече Димитриевски. Во 2021 година во „Перо Наков“ поставени се две рампи за ученици со попреченост, набавени се 30 смарт табли и еден смарт телевизор. Истата година извршено е лакирање и репарација на паркетот во спортската сала во главниот објект на училиштето. Димитриевски истакна дека и во 2020 година реализирани се вложувања и подобрувања во Средното општинско училиште. Изградено е ново мултиспорт игралиште со тартан подлога, голови и кошеви во „Перо Наков“. Направена е целосна реконструкција на две училници со заменети прозорци, подови, систем за греење, демонтажа на ламперија и спуштени плафони. Набавени се 20 персонални компјутери за потребите на училиштето. Санирани се санитарните јазли во објектот на училиштето „Перо Наков“, каде учат ученици на албански наставен јазик и ученици на македонски јазик. Набавени се нови радијатори за објектот на училиштето „Перо Наков“, каде учат ученици на албански наставен јазик. Реконструирани се подовите во пет училници и набавени се 15 принтери за потребите на училиштето. Исто така, набавени се 10 компјутери со софтвер за сметководство преку Министерството за образование и наука во Средното општинско училиште „Перо Наков“. Набавени се и 87 ученички столчиња и заменети се старите радијатори со нови во три училници, а набавени се нагледни средства за кабинетска настава и спортски активности во ова училиште, потенцираше Димитриевски. Во 2019 година извршено е реновирање на 14 училници и заменети се старите прозорци со нови ПВЦ прозорци во две училници и четири канцеларии во „Перо Наков“. Санирани се балконите во објектот на училиштето каде што се одржува настава на албански наставен јазик, лоциран во селото Бедиња. Во 2018 година реализирано е изградба на нова училишна спортска сала во објектот на училиштето, каде учат ученици на албански наставен јазик, проект во реализација на Министерството за образование и наука во соработка со Општина Куманово. Направена е нова кујна која е целосно опремена. Добиени се два разбои, две машини за везење и машина за шиење. Заменети се три ПВЦ прозорци, три ПВЦ врати и шалтерски прозорец. Набавени се две катедри, два канцелариски столови, 50 столчиња и поставен е ламинат од 170 метри квадратни преку ИПА проектот за социјално претприемништво во училиштето. Набавени се 30 училишни клупи, 60 училишни столчиња, четири канцелариски столчиња, едно биро и осум табли преку Министерството за образование и наука во училиштето. Заменети се старите дрвени прозорци со нови прозорци во три училници во „Перо Наков“. Тој додава дека дополнително е изграден паркинг во непосредна близина на училиштето. Уредена е пристапната патека, поставени се железни столпчиња на тротоарите, како и средства за забавување на сообраќајот за поголема безбедност на учениците, пешаците и другите учесници во сообраќајот.